Утрешниот ден, 12 август, е меѓународен ден на младите лица воопшто во светот, па ние конкретно ги задржиме на оваа тема, но намената секако за младите во нашата земја, каде што коалицијата на младински организации сега ќе испрати порака до пратениците без оглед на тоа од која политичка партија припаѓа да го подржат донесувањето на законот за млади со кој што ќе се дефинира институционалната грижа за младите во нашата земја, за грижата на младите. Кај нас зборуваме во продолжение со Зоран Илиевски, извршен директор на коалицијата за младински организации. Сега Зоран, добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма на Алфа Телевизија. Благодарам на можноста и поздрав сите гледачи на Алфа Телевизија. Драго ми е што ден пред самиот официјален ден или пред меѓународниот ден на младите за да позборуваме за нивните права и да позборуваме за законот за млади на кој што вие притискате, можам така слободно да кажам. Ајде да започнеме со законот за млади. Што содржи тој закон? Што е на кој што ставате акцент? Предходно би сакал да напоменам зошто ние притискаме или зошто ние застапуваме за донесување на ваков закон. Нашата иницијатива е започната уште предходната година и оние кои што не следат гледачи на Алфа Телевизија може би паметат за една специјална емисија која што имаме и која што зборувавме токму за ова. Иницијативата започна уште, реков, предходната година со едно истражување кое што се викаше компаративна анализа на европското законодавство со македонското, каде што сакаме да провериме кои се европските пракси, како кај нив е регулирано правната рамка за младите и каква е состојбата со оние други држави кои што се аспиранти за членство. Па во таа насока, основните препораки на истражувањето беа да се донесе еден закон во кој што ќе опфати два главни сегменти. Тоа ќе биде првиот да го дефинира начинот на организирање на младите и вториот да го дефинира начинот на учество на младите, посебно во процесите на донесување одлуки. Како таква анализа и како такви препораки, ние ги ставивме на дискусија, односно организиравме регионални дискусии во 4 градови во Македонија, каде што поканивме млади, представници на владени организации, представници на локални институции кои што работат со млади, со кои што дискутиравме за тоа дали има потреба да донесување на закон и кои се нивните препораки. Се она што беше разбрано, се она што беше зборувано на дискусиите, беше во насока дека законот необходно е да дефинира која е возрастната граница на млади во нашата држава, бидејќи во ниједен друг закон не се знае кои се младите како возрастна категорија. Понатаму, овој закон, нашите препораки беа да го дефинира што поимат што е тоа младинска организација, бидејќи тие во суштина се различни од другите невладени организации, од другите здружени на граѓани, што е тоа национална младинска организација, каков е начинот на нивното делување, уредување и така натаму. Сето она што го направивме, сите оние препораки кои што ги дадоа релевантни представници и на институции, и млади, и на владени организации, го дадавме како ниво, на ниво на препорака до Агенцијата за млади спорт, која што понатаму, во согласно со процедурите, Министерството за правда започна да подготвува законска рамка во текст, која што сега се наведува во собранинска процедура и во согласно со она што може секој да го види од официалната страна на собрание, законот ги дефинира токму овие работи. Прво, со овој закон ќе се дефинира дека младите се возрастна категорија од 15 до 29 години. Така, тоа ќе го прашам. Што понатаму значително ќе помогне и во другите законски уредувања во државата. Ќе дефинира што е тоа младинска организација, како младите може да се организираат на локално ниво, на национално ниво, што е тоа национална младинска организација, какво е нивното делување. Оно што е многу специфично, овој закон го дефинира и учеството на младите, што за нас како коалиција сега е специфична тема која што ја третираме повеќе од 9 години и сите оние пракси кои што ги имаме ние, праксите на европските држави, на европските организации, се внесени во овој концепт и во оваа рамка. Зошто викаме важно учеството на младите? Важно е за да тие се почувствуваат способни, креативни и да дадат придонес во развој на целата заедница. Оно што исто така сакам да го напоменам, дека во овој предлог текст на законот специфично го дефинира учеството на младите на локално ниво во општините, каде што општините ќе имаат обврска да формираат така наречени совети на млади,
тоа ќе бидат представнички тела на млади кои што ќе имаат можност да учествуваат во работата на Советите на Обштините, да даваат своји предлози, мислења по одредени одлуки кои што ги носат Обштините и ќе имаат можност едноставно да го кажат својот глас. Сепак треба да се чуе гласот на младите и да имате тие свој удел во однесувањето, во донесувањето на главните одлуки. Кои се приоритетите на нашите млади луѓе во Македонија и колку тие се организирани? Врз основа на она што е направено наше последно истражување за младинските трендови во Македонија, дефинирани се четири повеќе клучни приоритети, но меѓу кои што сакам да ги потенцирам првите четири, тоа е потребата или приоритетот на младинското вработување, понатаму делот на нивно образование и едукација, делот на младинско учество и делот на нивно културно вклучување и културно изразување. Па во таа насока, она што кажува истражувањето како потреба е прво реков вработување, што и реално секој млад човек, ако го заставиме на улица и го прашаме што ти е главна потреба, тој кажува дека јас сакам да се вработам. И она што можам да го потенцирам е дека ова истражување дава специфични препораки и тоа кое што се однесува специфично на подобрување на условите за вработување на младите луѓе, воведување на можности за побрзо вработување на младите, воведување на можности за стекнување на нивна пракса. Бидејќи ова директно се поврзува со вториот приоритет образование, бидејќи младите во рамки на образовниот систем немаат доволно можност за стекнување на пракса, која што многу полесно понатаму ќе му помогне за воспоставување на работен однос. Така, се вели дека праксата е една од најбитните работи за понатамошниот тек на настаните врз животот на особено на еден млад човек, па ме интересира како може да се чуе гласот на младиот човек. Што е потребно за самите нивни одлуки да бидат прифатени и како можат младите луѓе да донесуваат одлуки. Вие тука го споменавте оној момент со работка со обштините или пак на еден начин мислењето на младите да биде слушнато. Многу е важно да се слушне гласот на младите. Многу е важно да се слушне нивното мислење и нивната потреба. Во моментот во Македонија не постои правна рамка со која што се загарантира можноста од учество на младите, можноста од нивно пренесување на потребите. Ние веќе 3 години пилотиравме еден модел кој што се вика Совети на млади, со што на локално ниво, во повеќе општини, во 6 општини во Македонија, го воспоставивме овој модел и преку него возможивме младите луѓе да директно да разговараат, да дискутираат со советниците, со градоначелниците и да даваат своји препораки. За жал, викам, бидејќи не постои правна рамка, се уште младите немаат можност да го кажат своето мислење. Таква е моменталната состојба, но ние силно се надеваме дека со донесување на законот ќе се обврза сите општини на локално ниво да формираат вакви представнички тела, вакви совети на млади и ќе се овозможи да младите имаат право да кажат што им треба во општината. Дали одредена одлука која што носи советот е соодветна за нивните потреби. Дали во една општина има потреба да се гради парк, да се гради спортско игралиште или пак нив им треба сосема нешто друго. Така. Колку млади е од прилика предвидено за да има во Советот на Обштините? Дали сте зборувале на таа тема? Дали сте... Нашите искуства од овие пилот обштини се дека представнички, значи викам, тоа се представници на различни форми на организирана младина на локално ниво, тие бројат помеѓу 5 и 7, во зависност од големината на обштината, но пак затоа ги вклучуваат представници од студентите, представници од средните училишта, представници од младински организации, понатаму представници на политичките помладоци кои што делуваат на локално ниво. Со тоа се опфаќа поголем спектар на представници на младите и се опфаќаат повеќе различни профили кои што имаат соодветни потреби. Така. Што е спорно што Дановиве се провликувани с медиумите, кога е во прашање законот за младите? Државниот совет за млади, кои никои медиуми го гледаат како едно спорно тело? Би сакал да напоменам дека ова тело, Државен совет на млади, представува еден од оние модели кои што се во согласност со кодексот на добри практики за учество на граѓаните во процесите на донесување одлуки. Кога зборуваме за овој кодекс и за праксите, за европските пракси, највисокиот модел
на учество на граѓаните е токму партнерството. Овој национален совет уствари представува можност за поблиска соработка помеѓу младинските невладени организации и представниците на институциите. Она што се провејува, она што е недоразбирање, што се појавува во последните денови во печатените медиуми, доаѓа од недоволното познавање на самата тематика учество на одредени невладени организации кои што реагираат по ова прашање и новинарите така го пренесуваат. Во суштина овој совет, овој државен совет ќе обезбеди платформа каде што представници на младинските организации и представници на институциите од на државата да седнат на заедничка маса и да дискутираат за одредени законски решенија, да даваат предлози за одредени промени во законите, одредени одлуки кои што ги носат владините институции, и овој државен совет ќе има можност да дава своји препораки во однос на имплементација на националната стратегија за млади, ќе има можност овој државен совет да ги пренесе потребите на младите. Колкав е бројот на членовите на овој државен совет кој што треба да се Да, во согласно со она што е наведено во предлог закон текстот, овој совет треба да се одржи, да се состои од помеѓу 21 и 29 членови. Од кои што 13 се представници на различни институции, кои што се директно поврзани со младите, останатиот број би го сочинувале представници на 10 представници на локалните совети на млади, оние кои што претходно зборувавме, и до 29 би било тоа представници на национални младински организации. Што, од друга страна, кажува дека доколку 13 представници се доаѓаат од редот на владените институции, до 29 се представници на младински организации или совети на млади, и односно бројот на млади е поголем во самиот состав. Ако во на предлог законска рамка што ви имате направено е дека имате објаснато возраста на младите, она група до која досега не се знаеше или што се подразбира под поимот млади, младинци, тогаш би сакала, ако предмалку споменавте зошто ни е потребен овој закон за млади, ќе се знае ли тогаш која е работата, рамките, насоката на оние младински организации кои што ги имаме? Сушност, која во иднина ќе биде нивното функционирање на тамошно. Так, првин само мала исправка, оно што е направено на ниво на предлог законско решение доаѓа од подготвено од страна на Министерството за правда, значи не е наше. Така. Согласно со овој предлог текст, се дава можност младите да се организираат во младински организации кои што ќе имаат поголем спектар на активности да привлечат што поголем број на млади. Имаат можност и младинските организации ќе имаат можност и младинските организации да се здружуваат како национална организација. Сите овие форми ќе помогнат во поголемо искористување на слободното време на младите. Бидејќи истражувањата покажуваат дека младите се неактивни, се апатични, немаат каде да го користат своето време, а и на ваква форма на практична инклузија во општеството на младите, па дури на некој начин може да бидат и во знакот на позицијата, ако веќе им се даде право за да бидат тука присутни со своите одлуки, тогаш и овие младински организации би биле уште многу попрактични во општеството. Апсолутно. Така. Вистина убаво. Имам убава тема, Законот за млади. Споменав дека утрешниот ден е токму денот посветен на младите луѓе. Кога очекувате дека конечно ќе биде изгласан овој закон? Каква е иднината на овој закон, на овој предлог закон? Така? Па, да, утре е Меѓународниот ден на младите и е убав ден за нашата држава. Бидејќи оваа година младите во Македонија ќе имаат можност нивното понатамошно делување, учество и организирање да биде регулирано со еден закон. Нашите очекувања се дека овој предлог закон треба да се донесе до крајот на оваа година. Во согласно со агендата на која што можеме да ја видиме од официјалната страна на Собранието на Република Македонија, треба да се најде во текот на дневен ред во текот на овој месец. Па исто така би сакал да искористам оваа можност да ги повикам сите представници, односно членови на парламентот на Собранието на Република Македонија овој закон да го поддржат, со тоа што Македонија ќе биде една од државите во регионот на Југоисточна Европа
која што ќе има законско решение, со која што ќе ги поддржи младите како целна група во нивните напори за развој на нивното секојдневно живење и ќе ги поддржи во делот на нивно поголемо учество. Да му имаат можност да го кажат својот глас, својата потреба. Така. Зоран, ви благодарам многу за гостувањето, за двојното време и за тоа што позборувавме на ова, навистина, актуелна и убава тема пред се за младите луѓе кај нас. Ви благодарам и вас. Ви благодарам уште еднаш, а ние ќе продолжиме понатаму со рекламите.